Prekrasno je da se doživeje 50-godišnja sportska vozrast, da se proslavi polovina vek kontinuirane aktivnosti. Особено за колектив, кој низ петте децении работа, ги испишувал најсветлите спортски страници, не само на својот град. Охридски бранови, клубот Славеник, ги собра деновиве своите чеда, за миг заеднички да се подсетат на најубавите дни на младоста. Сите тие пак се најдоа на брегот на Сината Шир, долго загледани во убавината што го запира здивот, како одново да се нуркаат во бистрите како сол за води на езерото. А тоа, нивните пенливи бразди, поплитки или подлабоки, направени во сиве овие години, љубоморно ги чува за пример на младите поколенија што треба да ги продлабочуваат. Пак заедно, пријатели од сите генерации на клубот, ракувања, преградки и носталгични погледи на увековечените делови од мозаикот фотографии што ја сочинува прекрасната спортска приказна. В 1924 година Борис Фортумар организира едно надпреварување во Пливајни. Тој имаше брод и со бродот не однесе на 1500 метра према Горица. Не беше одредено како да се пливат, само да се испливат тие 1500 метра. И на целта не стигнаја многу луѓе, бевне 70 души, вистина само, сите не стигнаја тамо, стигнаја неколку души. Меѓу ними јас бев ко најпрв, после мене беше Кирко Мешко, пред беше Танас Групче. После ме зедоја мене, ми дадоја една лента награда, ми дадоја 3 метра штоф и тоа беше се да работа. Не сум жив сведок на тоа време, меѓутоа, како автор на монографијата, јас морав да ги фатам постарите луѓе пред известно време, пред да ја напишам книгата, и така ги знам тие податоци од нивните кажувања. Основањето на пливачко-веслачкиот клуб Охрид е на 24.8.1932 година. Од тоа време ние имаме и писан документ, односно напис од печатот од вестникот Вардар, кој го има даено бившиот нас покојни, наш ас Борис Филипче. Покрај иницијативата на охриѓаните и од Белград имаше на тие спортисти од Белград, од веслачкиот и пливачкиот клуб од Белград Бск, се подарија тие кајчина и тогаш на тој датум овдека на свечен начин со истрел на топ се пуштаја кајчињата во вода. Потем тоа се одржа едно дефиле, свечено дефиле, сите спортисти во дресови дефилираја и се одржа ден на вода, на кој ден на вода имаше овај разни надпревари со кајчиња, чунови, пливање комично, пливање спортско, надпревари со корита, со деца и така натаму и така натаму. Се насобраја, тоа беше лето, екот на сезона, туристи, граѓани на градот, така беше импозантно означен почетокот формирањето на тој клуб. За миг се чинеше дека окупацијата на земјата во 1941 за клубот ке значи прекинување на активноста. Напротив, таа стана поголема, но сега насочена во друг правец, против бугарскиот окупатор. 30-тина младинци од оваа организација беа членови на КПУ и на СКОЙ. Спортските цели беа само форма за да се остварат оние највозвишените. Уште со првите дни од окупацијата, младинците во тој период се собраја и во организирано настапија како во политички аспект во помагањето на борбата, така и во спортските гранки. Во тој период се беревне во хангарот, тоа е спортски објект еден кој што беше, кој што имавне и пливање и веслање. Просторите на клубот беа еден вид на складиште на оружје и место каде ги одржуваме састанците. Окупаторот тешко можеше да наслути дека зад спортската организација стои комитетот на партијата. Значајно е што за прв пат беше организирано надпреварување на патеки, трасирани на едно примитивно пливалиште,
со фортоми и тапи добиени од рибарите. И за прв пат беше демонстрирано во Македонија, поставен беа и сите стилови што сега и постојат. Значајно е и тоа што за прв пат учествуваја и жени на пливачки натпревари. Нада Филева, Боро Шаин, Сашо Огнен не ја дочекаа слободата. Ќе останат незаборавени и дадоа животите за благосостојбата, зарази граните слободни езерски води од кои се издигна нов бран во клубската историја. Благодарение на политиката на новата народна власт, веднаш по ослободувањето, пливањето, водните спортови во Охрид, воопшто, земаат голем замав. Ние не располагавме тука во Охрид со некое пливалиште, ко сега што се пливалиштата во светот. Меѓутоа, тука во пристаништето Натре, беше расадник, можам да кажам, за пливање. Децата, сите од градот Сабајлето, чим станеа, веднаш доваѓаа на пливалиште, така да ние имавме многу деца на пливалиштето. Првото градско првенство што се одржа по ослободувањето, тоа беше во 45-та година. Во 45-та година нашиот ас, уште од пред тоа време, Филев Славе, учествуваше на државното првенство во Љубљана како војник. И тој тамо постигна доста добри резултати на покуси патеки. Потоа имавме и некои такмичења тука со некои логорувања од други градови што доваѓа на летување во Охрид, па со ними, со нивната младина, се такмичевме. Во 46-та година, во август месец, за прв пат е одржано првото републичко пливачко првенство во Охрид. На тоа прво пливачко првенство во Охрид учествуваа три клуба од републиката. Тоа беа Охридски бранови, Работник од Битола и Дојран од Дојран. Првите пливачи наши од Охридски бранови во тоа време, то беа Скендер Симон, Славе Филе, Паунчева Олга, Нежат Хусаин, Санте Филева, меѓу ними бев и јас. Со овие 5-6 души што ги споменав, наредната година веќе имаше 20-30 талентирани пливачи, меѓу кои повеќе женски, како што се појавиа Боева, Вера Стефанова, па потоа Маленкова Сонја, така да се зголеми тој број на талентирани пливачи кои дадоа доста добри резултати во тие неколку години натамошни. Најплоден период на клубот по војната беше некаде 58 година со братот и сестрата Дикија Тина Бојажи, каде во тие години пишеше добро во вестниците дека има некаде околу 44 рекорди македонски соборени. Меѓутоа, 1982 година во летото имавме, ми се чини, берикетна рекордна година, каде пливачите на Охридски бранови во сите категории соборија 95 македонски рекорда. Најистакнатиот поединец на пливачкиот клуб Охридски бранови е Елена Цицковска. Да, јас сум еден од најистакнатите пливачи во клубот наш Охридски бранови и една од најомилените мои дисциплини е кралот, а поистакнатите е стотка крална, која го имам и републичкиот рекорд и со време 1.10. Колку време се занимаваш со пливањето? Па се занимавам од 6 години, тоа се веќе 9 години пливање. Колку време, колку од своето слободно време одделуваш за пливање? Па одам два пати на денот за налето, Сабајле и Поручек. Дека на зима имаме само еден тренинг од 1.5 сат во Струшкиот базен, каде стружаните ни дадат во пресрет, така да баре малце можеме да потренираме. Каков интересот меѓу младите охриѓани за пливање, па, младите со голема традиција пливачка? Па младите охриѓани се разбира дека ќе го сакаат пливањето, тие живеат и покрај езеро, па се разбира дека ќе одат и повеќе покажуваат љубов кон пливањето и доаѓаат на тренинци и слично. Поглавието врзано за ватрополо секцијата на Охридски бранови не враќа назад во првите повоени години. Почетните клубски чекори значат наедно и зачеток на ватрополо спортот во Македонија.
На Охридското пристаниште под раководство на Дубровчанецот Винко Цветковиќ, реномиран стручњак, повикан од Физкултурниот сојуз на Македонија, во 1947 се роди новиот спорт во Републикава. Почетоците, како што е познато, на ватерполо спортот и на ватерполо играта почнува 47 година, кога младите луѓе од овој град ја научија таа игра, почнувајќи уште со самите правила. Ние, уште како средношколци, почнувајќи да ги изучуваме правилата, дојдовме до идеја да формираме клуб, кој што со припомош и на градот беше и формиран. 20 дена само после формирањето, настапивме на едно сојузно првенство во Сплит, од каде што јас имав еден посебен личен доживљај, што првата утакмица, првото званично такмичење со една екипа, беше со Арсенал, ми се чини, од Црна Гора, при кое лично јас го постигнав и првиот гол. Годините што уследија, имаше известни резултати, секако со известни осцилаци, меѓутим ценам дека Охридски бранови постигна едни врвни резултати во оквир на Републиката и се приближуваше кон југословенскиот просек. Овај дел на активно спортување имаше и свој обележје, што створивне и една средина која во главном, во која владееше на другарство, средина која што навистина беше за пример на останалите млади, со тоа што кој пат го наставија и другите генерации кои уследија. Една година скоро по формирањето на првата ватерполо екипа во нашата република, како пионир влегов во првиот состав на екипата 48 година. Како еден од првите состави на нашата република, како републичка репрезентација, учествувавме скоро во сите сојузни и републички надпревари во тоа време организирани во нашата земја. Составот беше од релативно млади другари, така да на повеќе надпревари во земјата бевме прогласувани, ако не за најдобра, барем за најмлада екипа. Често пати си поставувавме прашања што нас како екипа, како наша македонска репрезентација ни овозможи да постигнеме такви резултати. Би казал, за да ги дочарам, ако можам, приликите во кои спортувавме, во тоа време само еден-два примери под кои услови ние спортувавме и игравме ватерполо. Кога патувавме на државно првенство во Риека за младинци, во Скопје ќе не пречекаја другарите од Пливачкиот сојуз на Македонија и во една прилика за храна по пат ни дадоја во неколку кофи бело сирење, а во друга прилика ни дадоја едно вреќе со јаболка и уште едно вреќе со леп. Тоа беше нашата најголема можда и можност за прехрана на овие спортисти и ватерполисти во тој период. Условите за тренинг беа такви да се спроведуваат активноста само во летниот период, додека знаеме дека во тоа време не постоја затворени базени. Без оглед на тоа, успесите што ги постигнува ватерполистите на ова друштво беа големи. Така во 51-та година, односно во 48-та година, во Херцегнови и Лјубљана, ватерполо екипата на Охридски бранови учествуваше на надпреварите во рамките на Втора сојузна лига. Во 51-та година во Осијек и Сомбор, исто така, ватерполо екипата на Охридски бранови учествуваше во рамките на надпреварите на Втората сојузна ватерполо лига.
Во 54-та година во Белград учествуваше во рамките на првата сојузна лига, с квалификации за прва сојузна лига. Треба да се каже дека во периодот кога се играше најквалитетно ватерполо, се случуваше честопати да публиката биде во поголем број на ватерполо надпреварите, на место да биде на надпреварите во фудбалот кој се играа во исти термин. Така да се доваѓаше до званични разговори од страна на управите на фудбалскиот клуб и ватерполо клубот Охридски Бранови за спогодување да надпреварите не се играат во исти период. Сметам дека тоа доволно говори на какво ниво и на каков на интерес се наводеше ватерполото во Охридски Бранови. Тоа е минатото на Охридски Бранови. Охридски Бранови, ватерполо клубот денес. Какви се неговите постигања? Разговараме со тренерот Кочо Паскали. За денешните резултати можеме да се пофалиме. Да земам пример минатата година. Минатата година ние постигнавме многу добри услови. На зимските првенства, ватерполо првенства, во пионерска конкуренција го освоивме второто место, во кадетска исто второ место, се играше ново исти базен во Струга. На младинското првенство во Скопје го освоивме првото место. И на летното првенство, на сениорското, што се одржа републичко првенство, го освоивме првото место, иако во екипата, во сениорската екипа на Охридски Бранови настапуваа во главном младинци и кадети. Колку членови број клубот? Па видите, вака клубот, ако земеме од пионерската екипа па до сениорската, во главном во секоја селекција имаме околу 20 деца. Во какви услови работите? Условите се многу тешки, за жал. Имаме интерес, децата се заинтересирани, меѓутоа условите, ќе речам, се многу отежнати. Зашто се отежнати? Бидејќи ние, како што гледате, сега сме во Струга, зимски базен, благодарение на Струга, да изразаме на благодарност на нивното разбирање и помош. Ние сме овдека преку зима, доаѓаме секој ден од 19 часот, овдека работаме до средината на јуни месец, а потоа се префарлуваме во Охрид на Билјанин извори. Маратонското пливање е посебна епизода. Најубава и најблескава во 50-годишната приказна, испишана од членовите на Охридски Бранови. Охридското езеро и сите оние што од ова прекрасно синило тргнаа во освојување на големите светски води, сега имаат свој значаен дел во историјата на светскиот маратон. Оно што охридските пливачки маратонци го постигнаа кон крајот на 50-те и во текот на наредната деценија ги наредува меѓу најуспешните македонски па и југословенски спортисти. Нико Нестор, Дики Бојаджи, Атина Бојаджи и Климе Савин ја сочинуваат јатката на една блескава генерација која го пронесе успехот на македонскиот и југословенскиот спорт на меѓународните широчини. Маратонското пливање е навистина тежок спорт, веројатно еден од најтешките воопшто. Само оние што имаат можност да ги следат пливачите, знаат со какви напори и искушенија се соочуваат овие навистина храбри и издржливи спортисти. Придонесот на маратонскиот спорт
е посебен во организациона смисла, затоа што почнувајќи од 1962 година, кога во Охрид е формиран Републичкиот одбор за маратонско пливање, почнаа да се одржуваат и светски првенства на Охридското езеро, први од ваков вид кај нас. Се создаде убава традиција која со години наред на Охридското езеро ги собираше сите најистакнати маратонски пливачи, но и илјадници љубители на овој спорт. Да се подсетиме само на оние 40 и 50 илјади присутни кои ги следеа тие убави борби во тоа време. Со скромни должини на патеката од Горица до Охрид почна создавањето на маратонската традиција. Без искуство, но со многу ентузијазам и желба за успех, Охридските Делфини го освоија светот на маратонот. В 1954 година стартував на првиот Охридски маратон од Горица до Охрид, кој е долга стаза 2,5 километра, и тука го освоив првото место. Во конкуренција на 6-7 пливачи, меѓу кои Славе Филе, Никола Чипан, Ристевски и така натака. Покасно почнавме се почесто и почесто да организираме такви маратони, така да покасно пливавме од Свети Стефан до Охрид, од Пештани до Охрид, Свети Наум Охрид, и пред 25 години на 18 јули од Свети Наум до Струга. Тоа е најдолгата стаза на Охридското езеро, 33 километри, која е препливав за 11 сати и 28 минути. Идната година на 9 септембар 59 година стартував и го препливав Ламан за 12 сати и 6 минути. Јас учествував и надвор од Европа во Соединените Американски држави, во Атлантик Сити, 45 километра. Таа стаза е преплював за 12 сати и 15 минути и стигнав прв во аматерска конкуренција. Моја најдрага победа беше на маратонот од Капри де Неапол во патека од 33 километри 1960 година, кога го постигнав светскиот шампионат, мислам светски шампион, и беше одбележена од целата италијанска штампа како југословен аутсайдер. Бев презентиран таму, меѓутоа беше изненадување како за спортската јавност во Италија, така и за сите пливачки маратонци од светот кои дојдоа таму. За мене беше доста напорно натреварувањето од Капри Неапол, со оглед да не сум навикнал на солена вода, исто така брановите беа за мене подешкоти во совладувањето на таа патека. Исто така за одбележување се присуство на медузи, ајкули и други риби, мислам, кои се доста неугодни. За мене најтешка трка беше од Кабре до Исмаилија на Суетскиот канал, каде се пливаше 15 сати. Во доста топло време, топла вода околу 28 степени и многу голем напор беше тоа предпливување. Инаку во тоа време кога се јас ги постигнував добрите резултати, маратонот беше во најголем подем, како во светот, така и во југословенски размери. Од најпознатите имена тоа беа светскиот рекордер Алфредо Камареро, Абу Хейф, Мохамед Ел Шазли и други кои што ги делевме спортските триумфи на мегданите во Италија, Канада, Америка и во многу други земји. Кога имав 18 години, повлекена од мојот брат Вики Бојачи, решив ја да се бавам со маратонско пливање. Го плива првиот Охридски маратон 62 година, на кој маратон бев прва и постана светска првакиња. После тоа се нижа маратонски пливања скоро во цел свет, на кои постигнува веома добри резултати. На Капри Наполи бев неколку пати прва, неколку пати бев друга и еднушка одустанав.
Една од најтешките мои трки, за мене е бар, Сајда Бејрут, каде што пливав 18 сати и 20 минути. С обзиром да е најголем домет на секој маратонски пливач да го преплива Ламанш, решив јас да го препливам и после долго чекање да се остварит, да биде добро времето, 69. година, 9.9. успев да го препливам за 13 сати и 20 минути. За мене незаборавна е трката на вториот Охридски маратон 1964 година, која со познатиот италијански пливач Джулио Травалјо скоро е завршивме мртва трка. Јас мислам, ако имаш уште 5-6 метра, ќе бев победник на таа трка. Во моментот кога стигнавме на циљ, Джулио Травалјо се онесвести и јас, Нико Нестор, и пратиоците во Кајчедо, скоро му го спасивме животот. Охридското езеро дава големи могучности, особено во летните месеци, да може да се припремам и да тренам. Учествував на многу трки во светот и во главно секогаш бев меѓу првите 3-4 места. Можам да кажам една од најтешките трки, тоа е во Канада, на едно езеро кај што се плива 24 часа. Стварно, тука имаше големи асови и успеав поред и познатиот Бил Бартон, олимписки победник во Мексико и Токио, кој што исто пливаше на таа трка 24 сати, јас го заведов после него ствари третото место. За овај напорен спорт, за да се спреми за една трка да се преплива, сака големи одречување. Во главно, дневно преплювавме од 10 до 15, а еднаш неделно и по 20 километри, за да на трките по светот можеме да го издржиме тоа темпо. Христо Билбиловски, Насте Јончевски, Сонја Дубаловска и други ја продолжија традицијата на Охридскиот маратон, со достигања секој на свој начин достојно за почит. Охридски бранови незапирливо продолжуваат да ја трасираат патеката на својот развој. 50-годишната прослава беше само мала станица на тој пат, колку да се оддаде почит за се досега и даде завет и натаму истрајно по истиот пат. Без сомнение, нашето друштво пливачки ватерпол Охридски бранови денес е во голем подем. Поден период на апсолутна доминација на нашето друштво во сите пливачки и ватерпол дисциплини, имаше и кризи во нашето друштво, се разбират, но денеска се направи некои по-оптимални условија за нашиот развој со отворението на пливачкиот базен, отворение пливачки базен и на децата на младинците му се овозможени поодни условија за својот развој. Се надевам да овој наш јубилеј златен ќе бидат пострек на нашите деца, на нашите младинци, на младата генерација, да се борит достојно за бојте на нашиот клуб, да го презентират името на Охридски бранови и да ги настави традицијите на нашиот клуб во иднина.